Во годината во која новата марионетска власт, без никаква јавна дебата, без консултација со стручната и поширока јавност, без да го праша народот за тоа, во негово име, потпиша договор со една соседна држава, со кој објави дека до 1944 година нашата историја била дел од историјата на таа соседна држава и дека во тој правец планира да ги менува учебниците по историја во Македонија. Разбирливо е зошто бегаат од прославата на овој празник. Ова е година кога за прв пат нашата историја стана алатка за политички преговори, доаѓање и останување на власт. Менувањето на нашата историја, откажувањето од нашиот јазик, име и идентитет, стана алатка за некој да дојде и да се задржи на власт.